Почитувани сограѓани, драги виничани, чувствувам потреба и обврска како кандидат за градоначелник на Виница да ви се обратам на почетокот на изборниот процес во вториот круг. Изборниот процес во првиот круг во Виница започна со насилство, инциденти и нарачени апсења на неистомисленици на ВМРО ДПМН, а сега продолжува со закани, уцени и казни на секој чекор. Веќе повеќе од година и пол, политичката, а во голема мера и општествената моќ во општината се концентрира во раците на еден човек, Митко Костадиновски, книжар, координатор на општинскиот комитет во Виница, начелник на шумска полиција на државно ниво и истовремено кандидат за градоначелник, еден човек кој според бројни сведоштва и реакции од јавноста има влијание врз сите институции во општината. Оваа концентрација на моќ не е случајна. Таа, според голем дел од граѓаните и јавноста, се одржува преку притисоци, уцени, подкупи и физички пресметки не само со политички противници, туку и со сопствени партиски членови. Се зборува дека истиот човек одлучува кој ќе биде началник на полиција, секретар на општина, директор на училиште, раководител или вработен во институција, па дури и како ќе се преуредуваат училници во училиштата. Таквото владење нема ништо заедничко со демократијата и разумот. Тоа не е начин на управување што води кон развој, туку кон страф, поделби и злоупотреба на институциите за лични и партиски цели. Во изминатиот период, сите ние станавме сведоци на се поагресивни обиди Виница да се стави под целосна партиска контрола. Таквото однесување не е политика, тоа е злоупотреба на моќ и целосно отсуство на морал и одговорност. Твојот човек од народот на ВМРО ДПМН за Виница, Митко Костадиновски, според информации што кружат во јавноста, зад себе носи минато исполнето со контроверзии и сериозни сомнежи, поврзано со случајот детонатор, со ослободување на осомничен инспектор за пожарот во Пулс, со скандалот околу сечата на дрва во Малешевијата, како и со наводи за вмешаност во напад врз кандидат за советник од ромската заедница. Сите овие случаи отвораат низа прашања за кои јавноста се уште не добила одговор. Изборот на Митко Костадиновски за градоначелник, според многумина, би значил ризик за иднината на нашиот град и на идните генерации. Клучното прашање што останува без одговор е: зошто досега нема ниту една негова јавна реакција или став за сите овие случаи? На 2 ноември, вие, граѓаните на Виница, ќе одлучите по кој пат ќе тргне нашиот град. Со пенкалото во рака имате сила да ја вратите Виница во раците на разумни и одговорни луѓе, без разлика на политичката припадност. Упатувам порака до сите виничани. Не се плашите. Не дозволувајте да ви уценуваат или подкупуваат. Не прифаќајте притисоци, а секој обид за закана или репресија охрабрувам да го пријавите. Исто така, упатувам порака и до симпатизерите и членовите на ВМРО ДПМН во Виница. Време е партијата да се ја вратите во своји раци и повторно да се борите со идеи, програми и визија, а не со страф и насилство. На 2 ноември потврдите дека Виница не им припаѓа само на поединци, туку на сите разумни и честни граѓани што гледаат иднина на својот град. Да покажеме дека со храброст, достоинство и одлучност можеме да ставиме крај на владењето преку закани и уцени. Народот одлучува, народот избира. Изберете достоинство, а не страф. Изберете промена, а не притисок. Изберете иднина, а не мрак. Заокружете го бројот 5 за нормална, безбедна и напредна Виница. Ви благодарам.